Почитувани гледачи, добре дојдовте на почетокот на уште едно издание на емисијата Митови и факти, во која нели нормално ги проверуваме митовите, прашуваме и се обидуваме нели да дојдеме до вистината колку што е тоа возможно. А овој пат имаме еден мощне, интересен соговорник, така ќе те најавам на почетокот. Она деталите за тебе нека останат мистерија уште едно време. Значи, со мене тука е Сотирис Минас. Ова добро го кажав? Сотирис Минас, да, така. Добро, да. Значи, хајде вака да почнеме. Државјани на Грција, на нашиот јужен сосед, кој има така едно неочекуван голем интерес за нас тука во Македонија. Ако ништо друго, нели за почеток, сосем солидно, сосем добро го говориш македонскиот јазик. Можеш ли на почеток да ни кажеш малку повеќе за себе? Од каде си, што си? Секако. Прво да ти благодарам премногу за поканата. Јас сум роден во Солун. Имаме 43 години. И веќе 3 години живеам во Атина. Моите родители немат македонско потекло. Мојата мајка е потекнува од бегалчи од Мала Асија и мојот татко е од едно село од Срско, ама грцко село на Македонија. Од Серско. Од Серско, да, близко до градот на Серес на грцки. Немаш македонско потекло, но еве го говориш македонскиот јазик. Да. И тоа одлично. За странец, одлично, да. Сега го знам. И преведуваш, така? Да, преведувам. Последните години влегови во тој простор на преводите. Почнав со поезијата и продолжувам со поезијата, ама преведов и последната книга на Лидија Димковска, единствен матичен број, што доби награда како роман на годината за 23-та година. Да, тој роман е навистина читан. Голем предизвик за мене да го. И тешко иде? На почетокот ми беше тешко, ама полека ми беше полесно. И беше голем предизвик и многу среќен сум што го завршив тоа. Да. И спремен сум и за понатаму повеќе преводи. Да, не се лесни. Словенските јазици не им се лесни на странците. Да, ќе ти кажам во однос со словенските јазици, јас како што ми се допаѓаат многу јазиците. Од млад сакав да научам еден словенски јазик и одлучив да научам руски. Најголем е. Да, најголем. И купив еден метод, знаеш, книга, метод за само учење. Само учење, да. Ама ми изгледаше претешко руски јазик. Па има и падежи, има таму, не е лесно. Многу малку научив, ама доброто е што научив да читам во кирилича. Во кирилично. И од тогаш беве многу, како да кажам, навикнат со кирилича. И руски има и екстра букви. Сега така македонски полесно. Значи македонскиот јазик е единствен словенски јазик што го... Да. И кога јас одлучив да го научам македонски, се сватив дека за мене може би е најлесниот словенски јазик. И други го велат тоа. Затоа што имам еден малку контакт
да видам како е бугарски, како е српски, српско-хрватски, полски, цески, ми е многу Не, тешко. тоа и за нас е претешко. Така, Полски. и ми се допаѓа многу што нема падежи. Па затоа е и полесен. Да. Мислам дека тоа е На странец му е полесно. многу полесно да научи Да. македонски, затоа што да кажеме, сега за нели кога веќе знаете на словенски јазик, можеби полесно се научи друг словенски јазик, не е толку тешко, но падежите се проблем и за македонците. Се голем проблем во другите јазици. Да. Колку јазици говориш? Јас зборувам англиски, шпански во многу добро ниво, затоа што работам и во шпански. На шпански јазик работиш? На шпански јазик работам, главно на шпански, затоа што работам за една компанија што прави услуга на клиентите на социјалните мрежи. Така поддржувам клиентите од Од шпанско говорно подрачје. Да, од Латинска Америка главно. Исто така разбирам многу добро португалски, е многу сличен со шпански. Браво. И знам италијански доволно добро. Малку француски, малку германски. И грчки ми е мајчиниот јазик и македонски се обидувам да го научам уште повеќе, уште подобро. Па добро ти оди. Ти благодарам. Не, воопшто се разбираме Да, секако. 100%. Ми фали многу вежбањето во живо, со глас, да зборувам и да слушнам, затоа што сум многу навикнат, знаеш, да читам, да пишувам. Да слушаш, да гледаш, а не е исто, да. Да, не е исто, исто, потребно. окей. Не, овака одлично изгледа ова, така да, еве, јас да бев некој наставник, професор, сега ќе ти дадев, не, може да не 10-ка, али 9-ка сигурно. Висока оценка. Добро, сега, велиш, ти си грк, Да. чистокрвен, и двајцата родители не ти се од македонско потекло, иако во тој крај, нели, од каде што се има, и се уште има луѓе од македонско потекло. Од каде желбата ти за ова, за Македонија? Да. Желбата доаѓа од кога бев, да кажам, тинејџер, кога завршив со средната школа, во 18 години, почнав да имам социјални немири. Да читам книги, да истражувам општо вистината, да имам философски немири, политички немири. И така, преку истражувањето, читањето, јас, да кажам, станав антирачист, антинационалист. Антинационалист. Левичар, предпоставувам. Левичар. Комунист, анархист, една мешавина од сите тоа, од сето тоа. Да, и така бев веќе отворен да знам повеќе за сите прашања што ни се криени. Ни се скриени од образованието, од медиумите. И почнав да истражувам за тие работи, за да научам повеќето. И така во моите 25 години, кога ја студирав историја и археологија, имавме еден предмет со насловот Македонското прашање. Ама тој предмет не е задолжителен, изборен, да. И мене ми предизвика интересот. До тогаш јас како дете, како тинејџер, знаев се што знаат сите.
Знаат сите, да, од медиумите, од училиште, да, окей. Кои скоро се беа лаги, беа, како да кажам, превртување на вистината. Okay. И јас си реков, ајде да видиме како професорот ќе го презентира македонското прашање. И јас, окей, професорот го представуваше на таков начин за да одбрани грцката страна, ама ни даде материјал, затоа што е факултет, не е школа, кога се соочив со фактите на историја, со фактите што не ги знаев. И мене ми се допатна и ми се допаѓа многу историјата. И така продолжив. Претпоставувам за период на грчката граѓанска војна. Да, грчката граѓанската војна, на присуството на населението дека зборуваат словенски јазик. Да. И се идентификувале како македонци. И се идентификувале како македонци, затоа што мисли дека јако и масовно се бореле на страната на, ние го викаме ДАГ, Демократска армија на Грција. Да, Демократска армија, да. Точно е тоа. Да, ДАГ, така. И ја загубиле војната и сега се во Да. големиот дел од нив се протерани од некои што останати, не се сите. Да. Така. Така е. И каков заклучок излезе? И кога почнав да истражувам, мене ми воодуши премногу што открив нешта за грцката историја. Бев многу воодушен што научив работи со факти. И дознав дека вистинската историја Поинаква и превртена, како е, да кажам. Да, превртена за да служи други цели. Други цели, да. И мојот заклучок, затоа што ти ме праша за мојот заклучок, беше тоа и дека има еден народ, имаше и имало и има еден народ во Северна Грција, во Македонија, егејски македонци, кои беа принудени прво со перење можок да стана или бугари или грчи. Изборувам за османлискиот период. Дознав подлабоко дека современите начи не толку, знаеш, поендата на крв. Не. На култура. На култура, ама и на идеологија, и на политички причини. Затоа што имаме македонци, словенски, кои зборуваа словенски, кои сега потомците од нив се мислат дека се чисти грчи или чисти бугарчи. Да. И во Грчија, во Северна Грчија сега има скоро 1 милион население што потекнуваат или деловно или целосно од македонци. Ама не се чувствуваат македонци, чувствуваат чисти потомци на голем Александар, кој според нив е чист крк. Добра, да не одиме сега туку. Не одиме, само за Александар. Не за Александар. Тоа е, не знам од кои причини, чувствително прашање тука во Македонија, иако јас лично мислам дека тоа е само уште еден мит.
Да, ова да, емисија се секако. вика митови и факти, нели? Ајде да се задржиме на граѓанската војна во Грција. Граѓанската Тука војна. многумина мислат во Македонија тука дека граѓанската војна во Грција е всушност војна помеѓу грци и македонци, што не е точно. Не е така, не е точно не е така. така, туку македонците и грците рамо до рамо и припаѓале на демократската армија на Грција и се бореле со нели монархистичките Така е. војски во Грција. Во еден момент ДАК држи речиси 70% од територијата на Грција и Солунија Тина се под ДАК во еден момент, ако не се лажам. 45-6 година. Но потоа по интервенција на англо-американските трупи и она бомбардирање со напалм, нели во Да. Грамос и други места, се губат позициите и голем дел од македонци и грци се протерани, убиени, затворени. Така. И тоа е голема травма Така. во историјата на Грција. Како Грција гледа денеска на граѓанската војна? Сега последните години се пишуваат многу книги за граѓанската војна. Комунистичка партија на Грција што има голема сила за тоа што стигнува до 10 од 100 во изборите. Пишува многу книги за граѓанската војна, секако поддржува страната на комунисти. Ама жалното е дека не ги спомнува македонци. И тоа е многу жално, затоа што македонци беа многу како да кажам, Бројни. Многу бројни во војната. И историјата на таа партија е поврзана со историјата на македонскиот народ во Грција. И од другата страна, граѓанската војна се презентира, сакат да бидат како неутрални, ама на крај излезе дека или и две страни имате нема право. Нема право, него се застапува секој својата страна. Секако дека има и десничарци, ултрадесничарци што се денес против официјална грчката армија, ама општо во општеството можам да кажам дека се неутрални. Тоа е идеолошка борба пред се, нели? Да, идеолошка борба. Комунисти и монархисти, така. Таква граѓанска војна имавме ние, не таква, не со тој интензитет, но имало за време Втората светска војна на територија на Југославија, нели? Да, ама под беше различно. Малку различно, да. И во други земји. Не е тоа нели само ова, но во Грција некако е најбрутална, најкрвава. Многу брутална и во историјата на современата Грција е војната со повеќето жртви, мртви. Многу повеќе него во Втора светска војна. Да. Многу повеќе и од други војни. Што Грција имаше. Ама има и не се, како да кажам, не е многу граѓанската војна не е многу позната за колку голема беше таа војна. А малку се зборува за неја. Малку се зборува. Например, се зборува многу за војната меѓу Грција и фашистичка Италија. Тоа е голема победа на Грција. Да, голема победа. Ама тоа го знаат се, затоа што тој ден е националниот ден. Да, тоа е убаво да се збори. Да, секако. Секако. Среќен датум од историјата, па нормално, секој сака зубо да зборува, никој не ке за лошо. Да. Но сепак, нели, тој однос кон граѓанската војна во Грција и тука во Македонија, мислам дека не е до крај
разработен и дека не е до крај објективни од двете страни и дека не е лошо тоа да се Да. двете земји малку да поработат за идните генерации да имат малку поинаква. Да, би требало. Да, Би требало. помалку омраза и анимозитет би имало помеѓу двете страни, доколку се приде на проблемот од поинаква страна. И сега, јас добив впечаток дека македонците во Грција се потполно избришани од секаков јавен разговор, од јавна дебата, ги нема во историските читанки. Вистина ли е тоа? Како воопшто никош да немало македонско население во Да, Грција? така се презентира. И јас да ти кажам од моето лично искуство, да ти кажам со едноставни зборови како беше мислењето на еден, како да кажам, прочесен грк, еден обичен грк. Јас кога Македонија беше независна во 91 година, тогаш преку медиумите што правеа многу голема пропаганда, сликата што имавме, затоа што јас сеќавам премногу од тогаш, имаше премногу големи демонстрации во Солун, 1 милион Луѓе, да, сеќавам јас. Ама сликата беше таа, затоа што кај Грчија. Што говореа за нас медиумите? Можеш ли да ни кажеш? Што Каква беше пропаганда? Да. Пропаганда беше дека јужниот парт на Југославија, треба да ти кажам за да разбереш дека во Грчија пред распаѓањето на Југославија Југославија се сметаше како југословенски, се смета како еден народ. Југословенски, италијански, југословенски, бугарци. Значи не знаевте дека има повеќе народ. Да, само срби како познати, ама да повеќето на луѓето тоа беше, мислат дека србите југословешки е исто како срби не знаат и не им интересира. И јас како дете, затоа што им се допадна многу географија, знаев Југославија, главниот град Белград, ништо друго. И население 20 милиони, ништо друго. Не знаевме за народите, дека има се различни народи, демокрација. Да. И пропагандата на медиумите беше дека, окей, Југославија сега се борат меѓу нив, и тогаш повеќето од Грчи, тогаш ги откривме хрватски, боснјаци, словенецки. И дојдоа на ред и македонците. Да, ама сликата, и тоа сакам да кажам. Сакам да го опишам така. Супер. Малку не иронично, малку смешно, ама реално. Дека окей, се поделија, правеа други нови земји, ама на јужниот дел од југословенски беа без држава и сега окей, создадоа една земја, ама трега да најдат едно име. И сликата што медиумите покажаа беше дека тие тогаш во 1991 или втора. Да, окей, да. Дека тие мислат ќе користиме Македонија како името на новата земја. Дека тогаш им паднало на памет. Тогаш им падна на памет името Македонија. И повеќето грчи така мислеа тогаш и уште и тогаш така мислат. И сега мислат така. Многу од нив, да.
Тоа е важната пропаганда. И кога јас зборувам за македонското прашање, треба да, како да кажам, да им убедам дека тоа не важи, дека името Македонија, дека термини Македонија како географски простор, како земја, постоеше и порано. Добро, тоа е историски географски поим, нели, го врзуваме за Александар Велики, нели, кој меѓу другото и Александар Македонски се нарекува. Сега може ли да се направи историски, тешко е да се направи права линија помеѓу денешната Македонија, без разлика дали во Грција или оваа тука, со Александар Велики. Тоа е тешко да се направи, тоа е антика. Да, за мене да зборуваме за антиквитет нема значење, затоа што современите начи да зборам за географскиот простор на Македонија, тоа нема значење, нема врска со антиквитет, затоа што многу други народи помина од тука, остана тука, сме мешавина. Апсолутно. Така е. И тешко е да се најде директна линија од денешните модерни држави со антиката. Така. Тоа се трудат да го прават властите, образованието, ама не е така. Во Грчија, например, ето знам од Грчија, не знам како е во Македонија, ама во образованието, ама во Грчија за жал ни учи дека има една линија, права линија од старогрчки на модерни грчки. Па имаш и тука такви обеди од другата страна, не сме ли ние баш најфини. Добре, сега Сотирис, како ти живееш во Грција со вакви обидувања? Имаш ли проблеми? Да ти кажам вистината, кога јас живеев во Солун, јас живеев во Солун до мојот 40 години, има проблем. Да, има проблеми. Изгубиви пријатели од поради македонското прашање, поради поддршката кон македонците, кон македонското малчинство. Затоа што општо во Солун секако дека има и таму антинационалисти, ама се малкумина. Многумина мислат дека знаат се за македонското прашање и кога и кажувам дека јас учам македонски, дека има македонско малчинство и дека јазикот што се зборува македонскиот во Грчија е македонски и е скоро ист со стандардниот јазик на Северна Македонија. Тие не го прифаќаат тоа, затоа што и во Грчија тие што зборуваат македонски, ама имат грцки звест, го нарекуваат јазикот допја, тоа значи локален јазик. Не сакат да прифаќаат, да прифатат дека има врска со словенските. Тоа звучи лудо, звучи лудо, да. Звучи лудо. И да ти кажам Значи допија велат, а? Да, допја значи локален. Само тоа. Има многу митови. Број еден е дека тој јазик или дијалект го нарекуваат, тој дијалект допја е мешавина на дијалект. Има словенски елементи, има грцки, има албански, има турски и точно е тоа не? Секако дека не е така. Ама луѓето си веруваат и не сакат да чувстват дека имат врска со словенски, дека се грцки и дека тоа звучи лудо, ама е вистина. Вистина дека постои. Дека постои. Дека
И зашто зборуваат таа мешавина, а не грцки, како што е за грчки, велат дека додека имало турците тука, во Македонија, дека им забранија да зборуваат на грцки, кој тоа е лага, затоа што Не се случува јазиците се дозволени, беа дозволени, и дека измислија еден тајен јазик. Тоа е лудо, ама го веруваат, верувајме, многумина луѓе. Скоро сите. И истите што зборуваат сега македонски во селата, кои чувствуваат грчи, ќе ти кажат тоа. И уште по-лудо е тоа што истиот председател од македонски друштви од целиот свет, македонски со грцкиот поем, окей? Тој председател кој организира таа организација организира демонстрации, тоа. Протести тоа. Истиот председател на последниот интервју рече дека окей, тој дијалект има словенски елементи, ама ако го истражуваш тој дијалект многу длабоко, има елементи од старогрцки и од Омер. Од Хомер. Од Хомер. И тоа и знаеш што, ако затоа што и грцки, и македонски, и сите словенски јазици имат заедниски индоевропски корен. И многу други јазици. Со исте и германскиот јазик. И германскиот, и англиски, и португалски, француски, сите, да. И ински, окей. Ама во ист начин можам да ти убедам ако сакам да те измамам, дека например ински спотекнува од ирски. Да. И така прават, представуваат 10 зборови од дијалект од Лерин, например. И ќе го земат коренот на зборот. Коренот е окей, Хомер. Хомер, да. Одам, например, е од Одево. Ама не велат ништо дека и во Македонија велат одам, и во Србија велат идам. Да. Тие не словенски. Ама одам, ако се вели одам во Грчија е хомерски, ако се вели одам во Скопје, тоа е словенски. Тоа е лудо. Ама не знам, е скизофренија. Ама види сега, исто ова го имало и кај нас. Имаше кај нас јавно луѓе кои што ова го говореа и каде што секој збор у свет, посебно за некои зборови старогрчки, се обидува да ги кажа дека што македонски зборови. Значи, не е само будали, има од двете страни на границата. Тоа ми е лајт мотивот. Имам слушната тека. Имаш еден лик, извини, вака, вели Берлин. Нели Берлин е главен град на Германија, вели тоа македонски збор. Како? Берлин македонски збор. Епа, не е вицам, вистина е. Изгледа лудо, ама вистина е, вели, има во Охридско имало некој извор Бер. И водата линела и од таму е Берлин. Да. Имавме ние председател кој велеше дека Пакистан го добил името со Стани пак Александар Велики, генерал на војниците. Пак Стани, да ме па биле повредени. Имаше тука прашање, вели, па Курдистан како го добил името и нормално. Да. Не добив. Такви теорија има и во Грчија, и во Македонија, и во Бугарија, и на секаде, мислам. Многу будали има на секаде. Будали на секаде, да, така е. Добро, ама тие се обединуваат некако, тие си се почитуваат будалите, а ние што не сме, нели, како да бегаме од проблемите, се тргаме на страна и глумиме паметни. Сотирис, велиш во Солуне потешко да се зборува, зона во Атина не. Во Атина не. И кога отидов во Атина, се изненадив. Се изненадив позитивно, затоа што видов дека луѓето е многу отворен. Општо е едно од
отворен општество, Космополитско. космополитички, да. Да. А во однос со македонското прашање, се отворени, не знаат скоро ништо. И многу сакат да научат што се случи. И сакат да ме слушнат. И јас 100 пати, например, имам многу пријатели и пријателки во Атина, и ми кажа во другиот кафе што ќе пиеме, ќе ми раскажеш за македонското прашање. И сакат да научат. И ако не се сигурни ако сето тоа е вистина што јас велам, добро е дека ми дават простор да зборувам. Тоа е добро. И никој не те замолкнува, никој не ти вели доста. Не, никој. Да ти кажам вистина, никој. Да, тоа Никој. јас сум го почувствувал дека Атина е многу по-космополитско Да, место за разлика од Солун. Да. А веројатно ке нас тука во Скопје е далеку полесно нели да си странец него ли во помалите градови во Македонија не се отворени за секако вид на муабети, бидејќи јас сум сигурен дека и ова ти што го велиш сега дека може да биде проблем кај некои македонски националисти, бидејќи ти имаат сосем еден друг наратив за сето тоа што се случува. Да, секако. И се случува. И веќе реков еднаш да повторам, не е лошо тоа малку некој да поработи на таа тема, па од двете страни, па ако ништо друго, барем граѓанската војна да ја, ако не можеме антиката, барем граѓанската војна да ја приближиме, долне фактите да се стават на маси и да се свати тоа како една граѓанска војна, како и секоја друга во историјата, нели, од која и не треба толку многу да се предизвикува зло и лошотија, па по толку години, нели, уште да имаме ние проблеми. Сотирис, често доаѓаш кај нас тука на гости? Во Скопје е мојот трет пат. И одам еднаш во Гевгелија. Ама планирам многу други дестинации, како Охрид. Сакам да одам во Охрид, секако. Ама ќе доаѓам често. Одлично, ние многу сакаме. Во Скопје и во други места на Македонија. Ние одиме многу често во Грција, така да нема тука никаков проблем, се патува тоа. Туризмот е една фантастична категорија која лечи многу што политиката ќе заболи. Така е. Да. Кажи ми, ти си свиѓа нашата храна? Храната на македонската храна. Да. Ми се допаѓа. Кујна, да. Ми се допаѓа. Е доволно слична со грцка. Ама да, на пример ми се допаѓа многу ајвар. Ајвар, кебапи. Тавче, гравче, пастормалија. Па тоа се работи кои се различни од грчката. Да, другото е исто. Ама и многу ми се допаѓа многу традиционалната кујна кој. Што е со нели покрај велиш поезија и литература, дали си запознаен повеќе со македонската култура, со музика? Мислам на стара музика. Да. Пред да се занимавам со литературата, почнав да наслушнам и музика. Традиционална македонска музика и ми се допаѓа премногу. Ритамот на музика, мелодијата и стиховите ми се допаѓаат. Затоа многу стихови зборуваат за љубов, за полка. Тажни се. Тажни. Тажна. Тажни. Сега, има ли сличности во таа изворна музика? Претпоставувам, бидејќи тоа е исти простор, сега не сум стручен, има ли сличности помеѓу изворната грчка музика и македонска? Претпоставувам дека и има нешто. Има различност, зависи од простор, од просторот, од областот. Затоа што например, мене ми се допаѓаат низ Хиотика, тоа значи од островите, од Егеј,
Се многу различни, например, од Од други делови. од други делови. Од други делови, да ти кажам вистината, не ми се допаднат многу. Од кога бев млад. Например, пондјака од грчите од Пондус. Е многу... Тоа е веќе Средна Азија е Понтус, така тоа. Да, не е ни Мала Азија, тоа е денешен Русија или Не, Турција, Турција Понтус? ама е дел северниот дел од Турција, блиску до Тоа е Требизон Грузија. стар, да кажем. Да, Трабзон, Самсон, да. Сиваш, да. Далеко е тоа многу. Таму. Од таму дојда премногу во Македонија. И Од таму се населени. Аха. да, со размената во на населенијата Помеѓу Грција и Турција. Да, така е, после војната меѓу двете земји, дојдоа 1,5 милион од нив. Во една земја, Грција, што имаше 4 милион. Така бегалците сега се голем дел од грчката држава со, како да кажеме, со челта ги стави бегалците, скоро 70% ги стави во Македонија, за да ја елинизира Да еленизира повеќе, да. тој дел од Северна И Грција. сега во Егејска Македонија, ако ги прашам луѓето од мојата генерација за потеклото, е многу обично да ти кажат дека мојата мајка, например, е од Бегалчи и мојот татко е Допјос, локален. И ако го прашам од твојот татко кој е Допјос, кој јазик зборува своите пречи, е многу можно да ти кажат Допја, значи македонски. Македонски, да. Да. Ама сепак тие тоа така него сваќаат. Сотирис, ја многу ти благодарам за овој разговор. Ја навистина уживав и кога разговарав, кога договаравме, воопшто не мислев дека ова до толку добар разговор ќе биде. Навистина ти благодарам и ти посакувам, што е можно повеќе луѓе да убедиш дека ние од оваа страна границата сме нормални, дека не сме, односно дека не има и нормални, како што ги има, се разбира, нормални од таа страна на границата. И да живееме во една добра, среќна, добрососедска иднина. Да, тоа е мојот сон, мојата челта и сакам јас да помогнам за градење мостови меѓу двете народи. Затоа што се многу поврзани меѓу нив, и поради граѓанската војна и поради многу причини. Сакам и јас да ти заблагодарам за поканата, за нашиот разговор и да ти бидам искрен, би сакал да разговараме со часови, мислам дека имаме многу... Апсолутно, ја мислам така дека е. Многу нешта да разговараме, да. Но, времето е толку, може ни да разговараме, после, но времето е сега за сега толку, а секако дека во некоја наредна емисија може да се видиме при некој твое доаѓање во Скопје и во Македонија. Ти благодарам за овој разговор. И јас ти благодарам многу. Почитувани гледачи, тоа беше уште едно издание на Митови и факти.